50.000 евра е почетниот износ на државната помош со која се настојува нови инвеститори да донесат одлука својот капитал да го вложат во битолската индустријска зона Жабени, да отворат нови бизнис капацитети и да ја зголемат можноста за вработување. Ваквата иницијатива веќе помина низ процедурите во Советот на Општина Битола. Сега иницијативата е дел од програмските активности на јавното предпријатие за стопанисување со индустријската зона Жабени. Иницијатива за државна помош на локално ниво. Таа иницијатива минатиот месец од страна на Советот на Општина Битола беше изгласана на Совет и веќе е влезена во план и програма за 2015 година за работа на јавното предпријатие Жабени. Според уредбите кои што се утврдени и произлегуваат од регионалната државна помош, оваа помош ќе биде давана нормално под одредени услови на инвеститори кои што ќе почнат со градба на нивните индустријски капацитети во индустријска зона Жабени Битола и ќе отпочнат нова дејност на работа. На почеток помошта е предвидена за три компании кои ќе ги започнат своите активности во зоната. Почетниот износ кој што се дефинира за оваа година е во висина од околу 50.000 евра. Со овој износ мислиме дека три компании ќе започнат своите активности кои што веќе изразија и спремност од нивна страна. Финансиите ќе бидат наменети за уредување на градежното земјиште, како и за потребите на градежните активности кои ги предвидуваат фирмите, кои имаат намера да инвестираат во зоната Жабени.